Со распределбата на околу 1200 садови за собирање пластика, Струмица ги постави темелите за селекција на отпад во општината. Вака смета Зелениот институт од Скопје, која вршеше мониторинг на овој процес, од каде посочи дека сега е потребна едукација на домакинствата. Огромно мнозинство на граѓаните на Струмица сакаат, се спремни, сакаат да селектираат и се спремни и бараат услови од општината за да можат тоа да го направат. Но, има едно но, ќе мора дополнително да се направи едукација на населението за да знаат како правилно тоа да го прават и ќе има потреба од дополнителни вложувања за покривање на целата територија на градот. Меѓутоа, од она што го слушнавме денеска, има јасна визија и план како тоа да се направи. Советникот Ѓорѓи Танушев од коалицијата Стига е тврди дека кај општинските власти постои визија и се работи на подготовка на проекти за целосна селекција на отпадот во градот и населените места. Сметам дека општината ќе има слух и фазно ќе ги воспоставува сите овие механизми, но не само механизми, и капацитети на загадување, со оглед на тоа што моментално селектираме само пластика и лименки, утре може да дојде и комунален отпад или други видови на отпад. Така што граѓаните ќе имаат и таква можност и дефинитивно да почнеме од почеток, да фатиме навика и полека ќе се надградува и тоа. Во наредниот период во Струмица ќе бидат поставени 260 контејнери за селекција на пластика пред колективните стамбени згради, соопштија од општината. Ќе добиеме дека уште 260 контејнери за селекција на пластика во колективните стамбени објекти, кои ќе го покриеме и овој дел од градот. Исто така продолжуваме понатаму со набавка на 20 парчиња на полуподземни контејнери за мокра фракција. Исто така, во централното градско подрачје овој проблем ќе го решаваме со поставување на пластикомати, кои исто така собираат пластика и лименки, и мислам дека со тоа оваа година ќе биде година на отпадот во општина Струмица. Управување со отпадот во општина Струмица. Мониторингот на процесот за селекција на отпадот во Струмица се вршеше со поддршка на владата на Швајцарија, имплементиран од Меѓународната фондација за изборни системи.